Почитувани гледачи, ви посакувам уште едно добро и дојде во студиото на 24 вести, односно во емисијата 24 од се срце. Денеска нема да разговараме толку на тема здравје, колку на она што може би од друга страна една малку поинаква тематика која што секојдневно ја среќавате и верувам дека би ве интересирала. Поводот е 16-тиот број на уличното списание Лице в лице. Овој број на списанието, односно во овој број, во фокусот се партнерствата, моќта на здружувањето и бенефитот кој што го носи сето ова за заедницата, за обштеството, за партнерите, за нивните продавачи, секако. Овде во студиото имам две дами кои што ќе позборуваат и за списанието и за нешто многу друго што нас, жените, веројатно многу не интересира, меѓутоа ќе ги интересира и мажите. Добре дојде, да им посакувам на Климентина Илиевски, представник на уличното списание Лице в лице и модната креаторка Ирина Тошева. Добре дојдовте. Добре ве најдовме. Значи, 16-тиот број на Лице в лице и овие силни торби кои што потоа Ирина ќе ни објасни што се, како се и зошто се и каде се може да се најдат, се поводот за ова денешно 30-минутно разговорче кој што ќе го водиме во студиото на 24 вести. Јас на гледачите ќе им напоменам дека доколку сакаат нешто да не прашаат, ќе може да се јават по 9:30. Вчера се одржа промоцијата. Значи, тоа е првото прашање. Како поминавте? Може да почне Климентина, потоа ќе се надоврзи Ирина да ни споделите впечатоци. Како беше? Како сте задоволни? Беше одлично. Презадоволни сме сите. Презадоволни сме од огромното присуство на публика, поддржувачи на Лице в лице, поддржувачи на она што го прави Ирина Тошева исто така. Многу представници на компаниите, представници од дипломатскиот кор, многу убави луѓе на едно место. И на наше големо задоволство, сите торби кои што беа направени од македонските креативци се продадоа, како што кажа Ирина, за 40 на минути. Експресно, на 40. Да, да. Исто така, ваквите моменти, ваквите средбини се многу добри поводи за дружење со поддржувачите на Лице в лице, кога се разминуваат идеи, се планираат следни активности, се даваат сугестии како нештата можат да станат подобри. И многу ни е драго што групата на поддржувачи, на мисијата на уличното списание станува се поголема и поголема. Така. Јас ќе искористам тоа што сум јас во кадар, за да го покажам. Ова е последниот број на списанието Лице в лице. Да ги подсетиме, Климентина, каде се можат да го најдат? Како што знаете, Лице в лице е улично списание и се продава исклучиво на улица. Продавачи се маргинализирани лица, припадници на групи, на различни групи кои што се наоѓаат на маргините, а доаѓаат од десетина организации со кои што Лице в лице соработува. Тоа се социјално загрозени сограѓани, младенци од улица, лица со посебни потреби, лица кои што бездомни лица кои што биле претходни зависници од дрога и алкохол. Списанието, како што споменав, се продава исклучиво на улица, при што половина од продажната цена оди директно за продавачот, а другата половина се враќа во проектот за печатење на списанието и за развој на испроведување на едукативната програма низ која што поминуваат овие лица. Едукативната програма се одржува секоја недела и се работи на подобрување на комуникацијските и продажните вештини на овие лица, се работи на мотивација, подигнување самодоверба. Меѓутоа, она што го видовме како недостаток во спроведувањето на оваа програма е дека треба континуирана секојдневна поддршка на овие лица за да можеме да ги подготвиме за пазарот на трудот. Так. И се надеваме дека во иднина ќе имаме уште една партнерска организација која што ќе работи пофокусирано на ова поле. Так. Пред да ве прашам нешто повеќе околу соработката на домашните компании и со граѓанскиот сектор, морам да ја прашам и Ирина за нејзиниот впечаток од синокешниот настан. Споменавте дека овие прекрасни торби се продале за само 40 на минути, значи на самиот почеток на настанот. На самиот почеток на настанот, така. Пред самиот почеток на настанот, првите 10 минути веќе 4 торбички беа продадени. Тоа што до 8:30 часот веќе немаше ниту една торба останата. Ме радува на огромниот одзив, на вистина.
на сите пријатели, поддржувачи од бизнис сектора, од мои колеги креативци и навистина беше фантастична вечер. Зошто решивте да ги крстите силни торби? Па, овие торби се изработени од веќе искористени вреки за гипсен малтар од Кнауф. Така. Тие вреки се навистина многу издржливи, дека може да издржат килажат од 20-30 килограми. И беше навистина многу голем предизвик од парче хартија да успееш да изработиш некое носливо дело што може да раздубави секоја дневната модна комбинација. Така. Нешто повеќе околу торбите ќе поразговараме подоцна. Гледачите можат да ја видат оваа прекрасна торба која што е овде на масичките пред нас. Ќе ви кажаме подоцна и дали се уште можете да ги набавите и каде да ги набавите. Климентина, дури 85% од домашните компании до сега немале никаква соработка со граѓанскиот сектор, а само 10 од нив добиле барање за донација од некоја граѓанска организација. Што ни говорат овие бројки? Зошто е ова вака? Ова истражување, податоците се од истражувањето што го спроведе Connect, и ова покажува дека, за жал, не постои соработка помеѓу, доволна соработка помеѓу граѓанскиот сектор и бизнис секторот. Ете, самото истражување покажува дека нема доволно барања, веројатно, од граѓанскиот сектор кон компаниите. А оно што мене ми изгледа дека е проблематично во целата оваа приказна е немањето доверба едни во други и немањето предходно искуство, традиција во соработката меѓу едниот и другиот сектор. Оно што можам да го забележам надвор во европските земји е навистина тесна соработка меѓу овие два сектора, вклучително и јавниот сектор. И на ваков начин, навистина, се креираат партнерства кои што носат навистина големи бенефити за заедницата, за обштеството. Во самиот број на лице в лице, кој што би сакала да напоменам дека исто така помогнат во изработката и печатењето од страна на Кнауф, исто ставаме акцент на добри практики во Европа и во светот, на добри партнерства меѓу компаниите и граѓанскиот сектор. За да постои едно партнерство, мора да постои бенефит за двете страни. Така. Меѓутоа, вложувањата што треба да се направат и од едната и од другата страна се навистина големи. И тоа значи дека треба да се излезе од таа зона на комфор и да се направи нешто заедничко. А зошто е важно тоа? Заради тоа што тоа сериозно влијае на корпоративниот кредибилитет и углед. Тоа исто многу позитивно влијае на развојот на вработените во компаниите. Влијае на силното влијание што ова здружување може да го направи во општеството. Навистина големи поместувања се направени преку здружувања. Би го напоменала приметот на Маки Спенсер со организација која што рециклира облека, при што се собрани 10 милиони фунти кои што се вложени како поддршка на женските корпорации во афричките земји, каде што навистина има голем бенефит по целата заедница во однос на делувањето на овие заедници. Зошто да постои соработка помеѓу невладиниот сектор и корпоративниот сектор? Многу наши компании знаат да кажат, ние најмногу, мислам и самото истражување, тоа го покажува, дека најмногу даваат средства за лекување. Тоа покажува дека тие, значи, имаат фондови кои што ги вложуваат во заедницата, меѓутоа нестратегиско вложување не може да донесе бенефити какви што ние очекуваме. Го слушнав примерот на Бугарија, кога една девојка која што работи во фондацијата, не се сеќавам точно на името, меѓутоа ни го објасни примерот како сите вложувања од компаниите што се однесуваат на лекување се вложуваат во тој фонд и потоа организацијата прави распределба како тие средства ќе бидат распределени. Така. Тажно е што, за жал, ние уште немаме систем
изграден систем и многу од компаниите мораат да крпат некакви дупки кои што системот ги оставил. Така. Ќе наведам еден пример на кој што многу се радувам. На Сдруженијето Живот со предизвици, тоа вложувањето на компаниите во ова сдружение направи тоа да стане посилно, повидливо, помоќно. И за среќа ова сдружение успеа да направи влијание да еден денар од акцизите за цигари бидат вложени во фонд за лекување лица со ретки болести. Ете, тоа е разликата. Значи, веќе една силна организација, граѓанска организација, поддржана од компании, како испливува и прави силно влијание и носи бенефит за една група луѓе која што е маргинализира. Так. Јас ќе ги повторам овие бројки со цел да ги поттикнам домашните компании да подразмислат за ова што ние го зборуваме. Значи, само 85% ја домашните компании до сега имале соработка со граѓанскиот сектор, а само 10 од нив добиле барање за донација од некоја која било граѓанска организација. Многу накратко прашање до двете. Има ли надеж дека ова ќе се промени? Првите чекори се секогаш најтешки, нели, меѓутоа, еве, 85% не се 100%, што значи дека има понешто. Добро е што има така понешто, како што викате. Така. Меѓутоа, оно што сметам дека треба во иднина да се реализира е заеднички средби меѓу едните и другите. Имаше една иницијатива што ја спроведе холандската амбасада, кога ги спои представниците на бизнис секторот и неколку сдруженија на граѓани кои што ги излагаа своите проекти, ја представува својата визија и мисија. Меѓутоа, не сум сигурна дека нешто понатака се случи, се развија одредени соработки. Она што е клучно на ваквите средби е да доаѓа високиот менеджмент. За тие да се сензибилизираат, за тие да сватат што значи обштествена одговорност. Сите ние сме се затворени во некој наш круг, свртени кон компаниите, кон профит. И се е тоа нормално. Меѓутоа, треба на сите да ни е јасно дека имаме и друга улога во обштеството. Не можеме да сме свртени само кон себе и себично да ги гледаме работите. Мора да дадеме свој секој онолку колку што може и како што може да даде свој придонес во заедницата. Би навела еден пример кој што дури е малку смешан. Комшија која го средувал дворот, бабичка поминала со внука и кажала: "О, види го загреот, а чичкото го средува дворот." Сакам да кажам дека еден добар гест од страна на граѓанин кој што сакал да изгледа убав дворот, предизвикувајте некакви емоции на сожалување, на негодување, подсмевање, ете така. Кога сите би размислувале како тој човек, ете, нека се свртиме само кон градината да не изгледа поубаво. Така. Знам дека дневно сите фрламе многу храна и многу често со Црвениот крст разговараме за започнување на иницијатива се она да се детектираат луѓето што се наоѓаат во нашата околина на која што им е потребна храна и секое домаќинство да издворува по една чинија од ручекот што го имаат за тоа лице, на вистина веќе сме направиле една Наместо добра работа. Да се чува тоа во фрижидерите и потоа да се фрли. Така, да. Така. Навистина се надевам дека сите ова што го споменавме до сега ќе допре до граѓаните, ќе допре до бизнес секторот. Овде ќе направиме многу кратка пауза да ги погледнеме рекламите, потоа ќе се вратиме во студиото и Ирина ќе ни раскаже буквално се за овие силни торби. Се враќаме веднаш. Блек ап. Уживајте под сонцето. Алкалоид Скопје.
Партнерствата се новата тема, односно тема на новиот број на уличното списание Лице в лице. Тоа е поводот за да се видиме и да поразговараме денеска во студиото на 24 вести. Освен представникот Лице в лице, овде и модната дизајнерка Ирина Тошева, која што, како што најавив, ќе ни долови се што може да не интересира за овие силни торби. Сите прашања кои што мене ми текнуваат на памет со оние од каде потекна идејата, веќе прашав зошто силни турби. Споменавме дека многу брзо се продадоа меѓу оние кои што се заинтересирани за овие прекрасни турби, каде можат да ги набават, дали се уште ќе правите? Па целта на оваа иницијатива беше едно парче хартија да го направиме во нуслива уметност и затоа беа вклучени и десетина наши познати дизајнери и креативци, кои се различни по својот сензибилитет и стил со тоа што би можеле да допреме до што поголема публика. Беа изработени околу 25 торби, уникатни, кои се продадаа на вистина со екстремна брзина и сега за сега само се достапни торбите кои не се исцртани, значи само изработени од веригите на Knauf. Тие ќе може да се купат од продавачите на уличниот магазин Лице в лице, со тоа што половина од продажбата, од сумата од продажбата ќе се оди кај продавач. Целиот процес беше многу интересен, затоа што имав ја целата доверба од Лице в лице, што многу ме радува во изработката на турбите, дизајнот и се буквално, бирањето на дизајнерите кои беа уклучени. Ги изработав заедно со младенци од Дневниот центар во Шуто Ризари, кои ми помогнаа во сечењето, лепењето и целиот процес. Исто така, многу голема помош ми беше и Тамара Грозданова од Нова училиштата. Благодарение на неа успеавме да направиме навистина многу турбички. А исто така и многу голема благодарност до сите мои колеги креативци кои несебично се вклучија и од се срце. Можеме да ги споменеме. Да, десетина креативци се, да не ми се налоти никако. Да не заборавиме. Така. Ако го испуштам. Значи тука се оваа турбичка која гледате е од Драш, тоа е познат графити артист низ Скопје. Мачка, Руки, Флим, Индок, Дизайн Амберис, Омайгад, и се надам дека не испуштам некој. Ова што го дошам в рака, да. Симоновска дизајн. Да, и Нина Симовска, да. Да. Just Because. Симовска, јас извинувам, Симоновска кажам. Така, доколку испуштаме некој, нема да ни замерат. Така, нема да ни замерат. Кажавме кои материјали ги користавте, меѓутоа, како одеше изработката? Па, најпрвен беа изработени неколку прототипови, за сето тоа да биде функционално, издржливо, затоа што сепак се работи за хартија, не е парче ткаенина која ќе сушиш така лесно и ќе и најдеш некоја примена, туку беше навистина предизвик како да го направиме да има нитни, да механизам, па не знам дали да се залепи, да не се лепи. Затоа што навистина ти се врзани рацете кога се работи за хартија, не е текстил. Направивме неколку прототипи кои потоа тимот на Лице в лице и Knauf го одбраа еден дизајн, тоа е овој дизајн. И јас си ги одбрав дизајнерите и ги сконтактирав. Требаше најпрвен да бидат околу 15 дизајнери, но со оглед на периодот на многу обврски и одмори се. Жал ми е што не успеа да се уклучат сите. Но сепак сите веднаш ја прифатија понудата. Како, е супер, дека целта на сите нас дизајнери е да заеднички да пробаме да ја смениме свеста на народот. Значи не секој посебно, туку заеднички. Како фела. Ова е добра порака до сите оние кои што се твои колеги, кои што може би некогаш паднале на идеја дека буквално секој материјал може да се искористи за да се направи нешто. Никогаш веројатно не би помислиле дека од вреќа од Knauf може да се направи. Да, рециклирањето е секаде тренд во... изгледа вака. Секаде е тренд во светот. Мислам, ние сме се уште скептични во тој поглед, независно дали се работи за гардероба или за некоја ваква парча. И ме радува што вчера имаше навистина многу голем одзив и што толку многу луѓе ги бараат турбите, оние кои дојдоа подоцна ме прашуваа ќе има ли уште, сакаме уште. И се надевам дека оваа иницијатива ќе продолжи понатаму, дека ќе вклучиме и други креативци за да имаме што повеќе дизајнирани турби. Значи има планови за да се прават уште вакви турби? Па за сега да, првични планови некои имаме, да. Так. Има многу нарачки, па заради тоа сметаме дека ова тоа сега сакав... потреба да продолжи. Да. Така, тоа и сакав да прашам. Веќе споминавте дека и преку Фейсбук и вчера на настанот вчера те контактирале луѓе кои што си порача вакви турби. Имаше, не моля да чуваме, ама веќе немаше, тоа е тоа. Так. Материјалите што ги користевте веќе можат овде да се видат, меѓутоа она што ме интересира е како го склопивте сето ова.
Па беше тешко, беше да ми се спомена дека хартијата не дозволува шиење, предпоставувам дека користевте лепак. Да, да, специјален лепак, па пробувавме дали ќе издржи, дека да, вриките се издржливи, так. Но рамките дали се доволно издржливи, какви нитни да се користат, каков механизам, како да биде обработено дупчето, например, што е, каде што се сврзува ташната. Так. Навистина беше многу голем предизвик, но кој што работевме околу 2 месеци. Так. Колку време требаше од прилика да се изработи една торба? 2 месеци предпоставуваме периодот кој што сите торби ги направивте. Па имаме се уште торби да доработиме, дека финалната прилика ќе биде 500 торби. Так. Да, сега имаме 100 изработено, работа, да. На тие ќе бидат малку посимплифицирани од овие. Затоа што ќе работат да младинците од дневниот центар во Шуторизери, кои поминаа ни специјална обука каде што им покажав како иде целиот процес. И се надевам дека ќе направиме им што повеќе од 500, дека ќе има што поголем одзив и сите ќе бидат дизајнирани. Какви беа реакциите на младинците додека го правевте сето ова? Предпоставувам дека беше забавно и интересно. Да, дека се работи за маргинализирани групи кои немаат некоја работна навика и навистина им беше предизвик да доаѓаат секој ден, да мора да бидат внимателни, да буквално да се створи некоја работна навика која навистина им е потребна. Так. Што се надевам дека ќе им биде голем плюс во иднина и дека ова ќе го применат за издржување на своите фамилии. Так. Кога сме ке тие маргинализирани групи, прашање до двете повторно, се согласувате дека навистина се некако оставени настрана, некако забораваме на нив? Со празни зборови некако ги споменуваме, меѓутоа навистина забораваме. Недоволно се прави подносно ова не прашање. Не се вклучени во... За жал се завршува со некаква акција, денови так. посветени на овие лица и се обидуваме да најдеме начин со групите со кои што так. ние конкретно работиме, да направиме поодржливи модели за да бидат тие вклучени во обштеството на соодветен начин. Например, продавачите што се вклучени во продажбата на уличното списание, освен што економски се зајакнуваат со тоа што половина так, од продажната так, цена оди директно за нив, тоа што се на улица и ги продаваат списанијата, им создава еден круг на пријателства, од страна на останатите граѓани и веќе имаме продавачи кои што си имаат редовни купувачи, имаме компании кои што редовно ги бараат истите продавачи да им дојдат на гости, да им го понудат новото списание. Имаме и компании за среќа кои што се јавуваат кога имаат отворени огласи за работа и ги вработуваат продавачите на лице в лице, оние кои што се подготвени за тоа. Заради тоа што морам да кажам дека нивната подготовка е процес и не можете конкретно еве да земеме младинец од улица кој што живее 18 години на еден начин да го смените так. за 5-6 месеци и да кажете да, ова дете сега може да станува секој ден во так, 6 часот, да оди на работа и да ги заврши сите работни обврски. Заради тоа, она што го споменав и на почетокот од оваа емисија, е важно да имаме една организација која што темелно ќе работи на подготовка на овие лица за пазарот на трудот. Тоа ќе значи и подготовка и на самите продавачи на лице в лице да бидат поуспешни и во продажбата и самите да се борат да растат во својата работа. Надвор која правам споредба што се случува, значи си постојат социјални предпријатија кои што меѓусебно тесно соработуваат. Например, во Минхен, социјалното предпријатие кое што го продава уличното списание, најчесто вработува изнемоштени стари лица кои што не можат да работат ништо друго, освен да застанат на улица и да го продават списанието. Меѓутоа, доколку се работи за млади, издржливи луѓе, тогаш веќе прават друга соработка со здружение, односно социјално предпријатие, кое што изработува, поправа велосипеди и потоа ги препродаваат. Работат на обработка на дрво, работат на изработка на наки, чанти. И таа соработка меѓу сите овие социјални предпријатија носи навистина голем так. бенефит за обштеството, заради тоа што пред се намалува бездомништвото, се намалува стапката на криминалот и овие луѓе се
ова сето придонесува овие луѓе да станат граѓани кои што ќе придонесуваат за да за се чувствуваат едноставно корисно и навистина да бидат дел од општеството. Да, многу ми е драго и ова што обуката што им ја што ја спроведе Ирина со младенците од улица, ние редовно соработуваме со овој центар и поминуваат низ обуки како што споменав претходно. Меѓутоа ова е еден нов тип на обука и се надевам дека истата војднина многу ќе им биде корисна. Така. Може би овде Ирина ќе се надоврза. Имаш ли такви впечатоци дека по таа обука навистина има луѓе кои што ќе посакаат едноставно да продолжат ова да го прават или нешто слично за едноставно да бидат навистина дел од општеството, да се чувствуваат корисни, да заработуваат, нели? Па дело девојчињата навистина се заинтересирани и секојдневно ме прашуваат колку ташни ќе направиме, како ќе одим. Мислам дека сме на правиот пат. Така. Веројатно најдоброто нешто е тоа што, како што споменавме, нема да се зборува за овие групи кои што се навистина маргинализирани само на ден кој што е одреден во годината за нив или некој проект кој што ќе почне и ќе заврши многу брзо и едноставно тука ќе застанат работите. Повторно ќе го покажам 16-тиот број на Лице в лице и ќе ја прашам Климентина, од што сте најзадоволни, на што сте најмногу горди, што е она што го постигнавте со Лице в лице, веќе 16-тиот број е овде, што на вистина ви ја исполнува душата? Да, тоа се речи си 3 години, во септември ќе наполниме 3 години од како постои Лице в лице. Горди сме што успеавме сите младеници од улица кои што се вклучени во продажбата да ги вратиме во училиште. Многу ме мал процентот на оние што не се вратија во училиште, меѓутоа се тие повозрасни и веќе имаат семејства и заради тоа не оди баш толку едноставно враќањето во образовниот систем. Горди сме што успеавме да вработиме продавачи во компании кои што ја отвараат вратата за нив. Горди сме што многу луѓе, многу продавачи се среќни со ова што го прават. Дел од нив, без разлика што се многу млади, издржуваат цели семејства со продажбата на списанието. Многу ни е драго што се повеќе граѓани разбираат што е она што го правиме и се приклучуваат на иницијативата на начин на кој што можат. Да се обидуваме да го свртуваме вниманието кон сите оние лица преку списанието кои што на некој начин се маргинализирани. Тргнувајќи од лицата со ретки болести, лицата со посебни потреби, бездомните лица, децата од улица. За децата од улица редовно, традиционално одржуваме една акција пред новогодишните празници «Израдувај деце од улица», во кој што исто така Ирина се вклучува редовно. Так. Тоа значи дека сакаме што повеќе луѓе да дојдат поблиску до овие деца, да ги запознаат нивните желби, потреби. И горди сме што има луѓе, наши сограѓани, кои што редовно ги посетуваат, се грижат за нив, помагаат колку што можат во нивниот развој, што е многу важно и корисно. Би сакала само да нагласам уште еден момент во однос на силните торби. Овој пат, средствата кои што се собрани од продажбата на силните торби, ќе одат за Центарот за згрижување деца од улица. Меѓутоа, сакавме да направиме еден одржлив модел за таму редовно да има храна. Тоа значи дека ангажиравме со овие средства ќе биде ангажиран превозник, кој што ќе поминува низ неколку компании кои што излегува во пресред секој понеделник да донираат храна, Житоцентар, Житолукс, Битолска млекарница и Даути Комерц. И на овој начин на крајот на наследната година децата во дневниот центар на улица ќе имаат, се надевам, доволно храна, ќе ги покрие ова нивните потреби. Нашето партнерство со КНАУФ изроди ново партнерство. Партнерство меѓу Дневниот центар за деца на улица и овие компании кои што се вклучија во иницијативата. И се надевам дека ова ново создадено партнерство и од двете страни ќе биде негувано и ќе биде соодветно вложено во него за тоа да обстане и да ги даде своите резултати онака како што очекувам.
Морам уште да ве прашам оние кои што ќе посакаат да се вклучат во работа на овие торби и оние кои што ќе посакаат да бидат дел од Лице в Лице, односно да го продаваат ово улично списание, како можат да стапат во контакт со вас? Околу торбите може слободно да ме контактираат на социјалните мрежи. А за Лице в Лице, ги каже Клементина. Така. А ние редовно комуницираме со нашата публика. На нашите настани, на Фейсбук исто така. Многу од подржувачите често ни доаѓаат и во редакцијата која што е отворена за сите. Сакаме да споделуваме идеи и мислења. Ги отвараме страниците за сите оние иницијативи кои што, за сите оние луѓе кои што имаат што да споделат во насока на создавање подобро општество. Секогаш сме отворени за соработка, сакаме да слушаме различни мислења на одредена тема, како да се подобри животот на одредени групи или животот во општеството генерално. И секоја организација си има своје поле на работа и која веќе толку долго време работиш во на одредено поле, имаш соодветни знаења, имаш ставови изградени, си направил соодветни споредби со она што се случува кај нас и во светот и можеш да дадеш добри импути како нештата може да станат побави. Така. На самиот крај ќе подсетиме и дека силните торби нема да престанат да се произведуваат. Да. Спомена претходно дека сите оние кои што ќе ги сакаат неисртаните торби можат да ги набават кај продавачите на Лице в Лице. Така, кога ќе си купат нов број од списанието, ќе си купат всушност и торба. Може би сакате за крај да упатите уште нека порака до гледачите? Моќта е во здружувањето. Така, токму и партнерствата се затоа, предпоставам, тема на Лице в Лице. Ирина, може би сакаш и ти да ги поздравиш гледачите, да им упатиш нека порака? Па, би ги поздравила гледачите и доколку имаме уште дизајнирани торби да си купат една. Така. Кажавме зошто е добро да се купи Лице в Лице, каде одат дел од средствата, кажавме каде одат средствата и од овие силни торби, верувам дека тоа ќе биде поттик за навистина да си набават по еден пример гледачите. Девојки, ви благодарам за ова гостување, верувам дека поразговаравме за теми кои што се навистина важни, кои што може би ги подзабораваме, меѓутоа еве низ овој разговор ги подсетивме гледачите, ги подсетивме граѓаните, ги подсетивме компаниите, бизнис секторот го начнавме на почетокот на оваа емисија, верувам дека ќе подразмислат и дека она нешто ќе се промени. Како споменавме, оние 85% од домашните компании ќе станат многу повеќе. Ви благодарам за ова гостување. Благодариме на поканата. Благодариме на поканата. Почитувани гледачи, веќе ви кажавме каде можете да си ги набавите овие силни торби. Јас за крај ќе ви го покажам новиот број 16 од број на списанието Лице в Лице. Јас повторно ќе апелирам да си го купите, бидејќи навистина има што да прочитате и секако нека е и тоа уште еден поттик дека половина од цената која што ќе ја платите ја добива продавачот, односно Лице кое што е од таа маргинализирана група на граѓани. Имајте убав ден, довидување. Со мене и со моите колешки, знаете, се гледате секој работно утро од 9 часот и 15 минути. Секогаш разговараме на навистина важни и интересни теми. Довидување.